Леп по цена од 29 денари купуваат струмичани уште пред одлуката на владата за ограничување на максималната цена до 33 денари. Во собствената пекара на Ланец Маркети во Струмичко леп се доставува два пати дневно. Велат дека со субвенционираната електрична енергија оваа цена била на граница на рентабилност. Па доставуваме два пати во денот, топал леп, испечен и доставен до нашите објекти. Вака сега со одлуката на владата дека струјата, односно субвенционирана струја ќе добиваме, ние одлучивме најпрво во декември без да добиеме сметка, лебот го намаливме на 35 денари. А од кога нели веќе добивме субвенционирана струја, одлучивме да си направиме две неделна акција и лебот да го продаваме по 29 денари. Пред тоа не бевме информирани или немавме во предвид дека ќе се случат такви проблеми меѓу пекарите и владата. Лебот од 29 денари е на граница на рентабилност. Тоа е акција за нашите маркети, ние имаме мал капацитет, произведуваме само за нашите маркети. Сепак, Копачева вели дека оваа цена доаѓа предвид само во услови на субвенционирана струја. По завршувањето на субвенциите, цената на лебот ќе бидат принудени да ја покачат. Вака ние веќе добивме мејл дека од 31. трети, а ние укинуваат субвенционираната струја, значи во тој случај лебот нема да биде исплатлив под 40 денари. И тоа треба сите да го знаат, значи не е исплатливо. Бел леп деновиве има и во другите помали маркети во Струмичко кои се снабдуваат од семејните пекари во регионот.